in se genialne të eventi cili është natyrisht i veçantë për ne, për organizatën tonë, për besoj edhe përgjithsisht në fushën e biodiversitetit dhe fushën e mjedisit. Mosha me së mnogu golem entuziazam, pos fetenost, energia, normalno së golem nadesh da të pridonese me tokmu za život na sretina. Počnav me zajedno së našite kolegi vo trite državi, tuga vo Makedonija, Albanija, Kosovo, projekt Vika nodržljiv razvoj na prirodni resursi. Potočno projekto se implementira vo tromeljeto na planinite Šar, Korab, Bistra, od druga strana na Albanija, Koritnik, pa se do albanskite Alpi gore. Moram da priznam дека денес, после една година вложен труд, ентузијазмот за успеси, уште повеќе е пораст. Драго ми е што денес мисијата на CNVP во конкретниот проект ќе ја поддржат 13 локални заедници. I'm personally convinced that the areas can only be effectively managed if they are co-managed with the local people, because they maintain this landscape as it is. And we enjoy this beautiful landscape because of the people. The local people are not the threat, they are the cause of this beautiful landscape, which we try to remain intact. Користам прилика да му честитам на сите добитници на грант, секако дека ние заедно ќе патуваме со нив во имплементација на сите 13 проекти. Диверсификацијата на секој проект е одлична и се надеваме дека ауткамот, импактот на крај ќе биде многу видлив во Шара и во Маврово.